1:1. Ало третата борба во категорија до 57 килограми, уште еден талентиран македонски борач Влатко Соколов во црвен дрес ги брани боите на домашната екипа, се бори со Горан Гоцев од Балканец. Влатко Соколов инаку настапува во категоријата до 52 килограми, но овде има и тактизирање меѓу тренерите на двете екипи Ангелов и Коцев, па затоа еве се случува некој борач да не настапи во својата категорија. Соколов во офанзива го освојува првиот бод, поведува со 1:0 во мечот со Гоцев, тоа е фаворит во оваа борба. Дали ќе оди на туш, останува да видиме, се обидува со Ауфрајзер, освојува два бода. Ова е еден познат борачки зафат, но двајцата излегуваат надвор од дозволената зона за борба. За последната акција Соколов добива уште два бода, па поведува со 5:0. Ефектен почеток на нашиот репрезентативец, на најуспешниот борач на последниот македонски бисер. Овде ги воодушеви гледачите Соколов, тој е нивни миленик и тие со внимание го следат секој негов настап, со внимание го следат неговиот развој. И да видиме дали ова ќе биде крај. Не, се извлекува Гоцев, не дозволи да биде туширан. Трајанов дава еден бод за оваа акција. Соколов поведува со 6:0. Сега и Соколов беше изненаден. Гоцев се обиде и успеа да изведе една акција со која што освои три бода. 6-3 е резултатот. Но вашиот борач како да ја смири борбата или пак ова е само она лажно смирување пред почеток на нова офанзива. Судиски тајмаут за да ги среди и суреди своите патики Гоцев и борбата продолжува. На Соколов тоа можеше да биде и така наречен моментен тош, но тој продолжува со мост, се обидува Гоцев да се извлече. Гледате какви се тоа напор и притиска, силно навалува Соколов и доколку со грбот комплетно го допре душекот Гоцев, тоа ќе биде туш. Трајанов и тој во лежечки став и сега дава знак дека борбата е завршена. Ефектна победа на Соколов. Тој во овие моменти водеше со 6:3, ја чекаше својата шанса, ја дочека и го тушираше противникот. Нов бод за борачите на Спартак Евросвет, кои поведуваат во мечот со Балканец со 2:1. На вистина ефектна борба на Влатко Соколов покажува дека се наоѓа во добра форма, добива честитки.